Слободно отворење, креација и музичка експресија, промисли и развивање на креативниот потенцијал кај младите. Под мотото «Остави трага» започнува петиот мултимедијален фестивал во Виница «Слободна зона». Слободното отворење започна со отворени работилници за учење техники за изработка на штампа на текстил со студентите Маријана Иванова и Маријан Стојановски, а официалното отварање на фестивалот е во петок 29 август. Фестивалот официално ќе биде отворен во петок на 29-ти со изложби на наши 4 современи уметници, инсталации кои што го преиспитуваат односот помеѓу човекот и природата во контекст на денешниот цивилизациски свет. Понатаму продолжуваме, имаме дискусија со интерактивна дискусија со новинарката Ана Јовковска, многу ни чест што ќе присуствува. Понатаму имаме иницијативата Деватно кино контра кадарот од Битола, проекција на документарен филм, дискусија на истата. Публиката ќе има можност да ја проследи изложбата «Осамениот космонаут и други зидни приказни» на младиот уметник Владимир Лукаш, а нема да бидат изоставени ни театарот и поезијата. Преку родово сензитивни прашања во изден во рамките на својот перформанс «Слободна поезија» ќе се разоткријат и ги испровоцираат присутните младите поетеси Ана Голејшка и Снежана Стојчевска, како и актерките кои настапуваат во театарската представа «Лузни» што ја режираше Драгана Стојчевска. Годинава мотото ни е «Остави трага», затоа што веруваме дека ние оставаме трага со вакво тип на обштествено изразување и делување. Голем дел од настаните се одвиваат во повеќе локации низ градот. Еве годинава соработуваме и со Сдруженијето на уметници УМ. Го користиме просторов, Галерија Венеција. Дел од настаните ќе се одвиваат во Галерија Теракота, понатаму во градскиот парк, во локалните кафе, барови и така натаму. Остави трага, тоа им го порачуваме и на сите кои што сакат да дојдат и да го посетат фестивалот. Интернационална нитка на фестивалот ќе му даде португалката Рита Брага, која со својот електричен репертуар од песни наново ќе гостува во Македонија. Таа пред неколку месеци со своето укулеле и подари не секојдневен настап на скопската публика, а овој пат во рамките на својата актуелно балканска турнеја ќе посети Виница. Конечно, петото издание на Слободна зона ќе кулминира на 31 август со концертот на Next to Silence, составот кој претходната вечер ќе настапи на Прилепскиот джез викенд. Организирањето на фестивалот е помогнато од Фондацијата «Отворено општество», Општина Виница, Сдруженијето на уметници УМ и Музеот Теракота.